Јунговата индивидуација. Што кажува таротот за вашето вистинско јас? Карл Јунг ја опишал индивидуацијата како патување со цел да станете целото, автентично јас, надвор од маските, улогите и очекувањата. Но патот не е лесен. Затоа денес го прашуваме таротот. На кој чекор се наоѓате на вашето патување кон индивидуацијата? Првата карта, Дворскиот шут. Почетокот на патот, невиност, отвореност и скок во непознатото. Втората карта, Смртта. Трансформација. Отфрлање на старите идентитети за да се направи пат за новиот. Последната карта, Светот. Интеграција, завршување, станување целина. Таротот вели: вашето вистинско јас се издигнува, но некои делови од патувањето бараат отпуштање. Која маска сте подготвени да отфрлите денес?